Силно невреме како што не се памети досега направи огромни штети врз земјоделските култури синоќа во Делчевско. Најголеми штети има во село Звегор, каде паѓал град со големина на ореви. Значи, јас сам 50 години, се сам у планината, това не сам го видел такова. Значи, големо невреме, прзнење, јако, грмење, дожд, град, страшна работа. Има соспи високи од 60-70 сантима. Значи, бело побелело като снег. Врнежите биле интензивни и траеле околу 40-тина минути, кои биле доволни да уништат сѐ од досега посејаното, а најмногу компирот и сината слива, која е карактеристична култура за овој дел. Лично јас на лице место бех и имам штета 3 декара компир, многу оштетен. Значи, многу оштетен, бех во земјоделската да тражам нешто да го прсна, да го спасавам. Штетата голема, имам јабеци и од нив многу штета. И други штети, значи, компиро нешто го оштети на дрчката, сите редове, земја носи, црева оштетени. Значи, вода е огромна. Штетите се големи и допрва ќе се оценуваат. Са јаката што гледам, не мож толку ни веднага никој да ја прецени штетата, затоа што оште е се зелено. И това што е отчинено, стебла, гранки, и това е зелено. Врнежите не предизвикаа проблеми по водостојот на река Брегалница, кој засега е стабилен и без посериозни изгледи за прелевање на речното корито.